Корисникот на нашите услуги може да се обрати во јавното претпријатие Водовод Канализација, односно секторот за наплата, од каде што ќе добие конкретни одговори за неговото прашање. Во случајов би напоменал дека јавното претпријатие Водовод Канализација Скопје, како давател на услугите, и корисниците на услугите склучуваат договори со кои се уредуваат правата и обврските на двете страни. Овие договори се во согласност со важечките закони. Во самите договори потенцирано е дека корисникот на услугата е должен во рок од 3 дена да го извести давателот на услугата за настанатите промени, во случајов дека е оттуѓен објектот, односно извршена е продажба на станот. Оттука произлегуваат и обврските за подмирување на фактурите на корисникот. Значи, доколку корисникот навремено ги откажал услугите, не би имал обврска за подмирување на истите.